кое место удари водата? Значи ова е една од критичните точки. Кога надоаѓа водата се креа многу високо и го руши трапот. Ако овде не се интервенира во брзо време, постои ризик да водата се прелее и овде се доведува во прашање безбедноста на цело Босилово. Градоначалник, јас ќе се обидам пак да зборам со водостопанство. Колку критични точки се отприлика? Значи има најмалку 4 критични точки на оваа река, а исто така има уште една река која што прва се излеа, тоа е на потекот од Турново до Радово и таму треба да се интервенира хитно. Значи овие две реки, ова е река Јазга и река Струмица, и двете се критични и при секој надојден дош доаѓаме до ситуација да штрепиме за тоа. Радовишка река во ова се влева. Значи ова река има сливно подрачје, доста големо, го опфаќа сите води од Струмичката котлина, доаѓаат на таа страна и во услови на дошт секогаш е преполна. Последен пат реката е чистена 2016 година со средства проектот UNDP и неопходно е да се изнајде средства затоа што во една страна значи се загрозуваат населените места, а за обработливите површини многу често значи страдат од поплави. Ние благовремено предупредивме како Центар за управување со кризи дека не очекуваат поплави. Апелиравме до сите субјекти да преземат тоа што е во нивна моќ. Јас ќе проверам водостопанство дали можеле да направат нешто повеќе од ова што го направиле овде, за да спречиме некој следен налет на вода да направи по-голема штета, да не биде загрозено селото во некој случај. Значи општина Босилово на 9 ноември испрати допис до водостопанство со точно прецизирани критични точки кај што треба да се действува и за жал не беше действувано и поради тоа значи мислам дека треба да посветуваме многу внимание да действуваме во превентивата. Ќе проверам од кои причини не е преземено ништо и мораме да ги коригираме тие недостатоци за да избегнеме вакви несакани состојби, бидејќи се уште не очекува од врнежија и врнежите од снег по високите планини, снегот ќе се стопи, водата повторно ќе дојде овде. Зимата календарски уште не е ни почнал. Значи ако почнеме, тек се очекува врнежлива зима, пролетна исто така. Значи нерядко се зачувало и пролетта да бидеме загрозени со надојдени води. Не само на есен. Значи и пролет имаме проблеми и затоа недостасува систем на редовно чистење на канали. Значи ова овде трската не е исчистена, тоа ја крева водата. Значи ако е чиста река, имаме попрз проток на водата и нема да се крева нивото. Ќе дадеме се од себе да ги притиснеме институциите кои што се надлежни, да ги преземат сите необходни мерки. Да идеме на следната точка. Имаме повеќе.